Новиот топлотен бран донеси нов број на пожари на територијата на државата. Според информациите, регистрирани се 20 пожари, од кои 10 од нив се изгаснати, а 2 се ставени под целосна контрола. Состојбата се менува неконтролирано, каде се појавуваат нови жаришта, посочи директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов. На територијата на државата имаме 20 пожари до сега. Од нив изгаснати се 10, 2 се ставени под целосна контрола, додека 8 се уште се активни. За жал, состојбата се менува од минута во минута и постојано избиват нови и нови пожари. Регистриран е еден пожар на територијата на општина Кочани, поточно во аторот на селото Главовица. Од утринава на терен се испратени 2 хеликоптери, од кои еден полициски и еден армиски. Во гасењето на пожарот учествува и припадници од национални шуми, како и доброволци пожарникари од Кочани. Наредниот тежок пожар се наоѓа на територијата на општина Кочани, денес се наоѓа во аторот на село Главовица. Овде утро испративме 2 хеликоптери, еден полициски и еден армиски, кои што помагаа на локалните пожарникари, но меѓу другото имаме и припадници на национални шуми, како и неколку доброволци пожарникари од Кочани. Моментално под контрола се ставени двата пожари кај Серта во долниот дел на Штип, кој се движел во насок од војниот полигон Криволак во насока на риката Брегалница, како и пожарот во Делчево, каде горела депонија. Под контрола се двата пожари и тоа кај Серта во долниот дел, кај Штип, кој што се движеше од војниот полигон Криволак во насока на реката Брегалница, како и еден пожар во Делчево, каде што гореше депонијата. Во овој момент Ангелов апелира до граѓаните да бидат премногу внимателни, бидејќи не очекува период со високи температури, без врнежи, каде се зголемува и можноста од нови пожари.